Од недоволните двајца, Клиничката болница Штип е сведена на само еден максилофацијален специјалист, доскорешниот државен секретар за здравство Владимир Милошев. Од лични причини по повеќе од 30 години, болницата ја напушти доктор Павле Коцев, со што во болницата се отвори голема празнина во оваа хируршка гранка. Заменувањето на доктор Коцев ургентно до првиот менаџер на болницата го поставува прашањето како ќе функционира ова одделение. Во моментот го имаме само едниот специјалист за максилофацијална хирургија и имаме двајца доктори кои што се, тоест стоматолози, кои што се примени кај нас за неопределено време. Имаме веќе барање за нивно упатување на специјализација, бидејќи во 2020 имаше, да кажем, прекин поради ситуацијата со корона на нови упатувања на специјализација. Се надеваме дека во 2021 ќе добиеме специјализација, ќе ја распишеме, ќе ја доделиме на овие двајца доктори. Освен на максилофацијална, во моментов има ургентна потреба од друг вид на специјалисти, бидејќи поголемиот бран на заминување во странство на лекари, обезбедени се услови и нивното заминување безмалку е стопирано. Делот за анестезиологија ни е и повозрасна, да речеме, категорија и по бројот на извршители таму дека ни е на граница на издржливост. Имаме уште еден доктор анестезиолог кој што пред извесно време, пред една недела ја напушти Клиничка болница Штип, така да сега имаме само тројца специјалисти. Имаме и за таму планирано да поделиме една или две специјализации. Разбира, имаме и неколку други оддели каде што треба да надополниме кадар, тоа е оддел за ортопедија. Имаме барање за оддел за инфектологија, таму треба да добиеме најмалку една специјализација во текот на 2021. Клиничката болница Штип располага со 100 специјалисти и тие одговараат на стандардите на болница од клинички ранг.